претходно најмногу се употребуваше покрај канабисот хероинот и зборувавме за хероинска епидемија во нашава земја. Денес тоа е пред се кокаинот, а веднаш после кокаинот најмногу се употребуваат екстази, односно МДМА и амфетамини. Сите податоци од релевантните институции во нашава земја, како и од граѓанските организации кои што директно работат на терен со луѓето кои што конзумираат психоактивни субстанции, зборуваат дека тие психоактивни субстанции постојано се мешаат или комбинираат со други субстанции, штетни по здравјето, и го загрозуваат и животот и здравјето на оние кои што ги употребуваат. Дојдено времето во Македонија да зборуваме за отварање на една програма во светот позната како drug checking или програма за проверка на психоактивните субстанции, а се со единствена цел да спасиме што повеќе животи и да ги намалиме здравствените ризици од употребата на психоактивните субстанции.